Јас бев зачуден зошто договорот кога е потпишан, потпишано дека тој ден кога ќе стапи, кога требало да биде 2016, сите наеднаш треба да бидат електронски и да не постои плаќање кеш. Значи, никаде во светот, а секаде има период на адаптација. Затоа ние тоа го изменивме и ставаме период на адаптација, но никогаш нема да се укине да нема кабина каде што нема да има луѓе, каде што нема да се плаќа во кеш, од повеќе причини. Веќе овие два дена имаме преку 300 продадено. Значи, самите граѓани, прво, да, ние ќе го промовираме колку што можеме повеќе со помош на вас од медиумите. И ви сите има, и ви се заблагодарам што имавте прилози овие денови за овој начин на плаќање, а во наредниот период и самите граѓани на еден начин ќе бидат промотори, затоа што вие кога чекате, ајде гледате како некој си проаѓа брзо, очекуваме до крајот на нова година најоптимистички бар 30 до 50% од учесниците во сообраќајот да веќе го користат тој начин на плаќање, бидејќи е за нивно добро, а и нешто што многу малце се кажуваше, значи сите корисници на електронски картички и на тагови имаат попуст, тоест поевтини патарини.